како и сите други работилници пред ова. Никој друг нема право да ја снима работилницата. Ќе ве замолам да бидете на мјут доколку не зборуват, да не пречиме на предавачот и да имаме ред. Не користете лажни имења за учество во работилницата, ние ве прозеваме, сакаме да имаме интерактивни работилници, така да многу е подобро кога со име ве ви даваме збор. Следат сертификати за 10 проследени работилници. Некој од вас тоа го имате исполнето, некој од вас тек сега се вклучува. Доколку сакате нешто да прашате, може да го кренете вашето виртуелно раче и почекајте предавачот ќе ви даде збор. Доколку процениме дека непристојно се однесувате, ќе бидете отстранети. Ние тука делиме многу, мислам го цениме ова што го правиме и сакаме и да го очекуваме исто и од сите. Така да, јас кога бев, мислам, задолжен сум да кажам уште некој збор за ПХВ програмата. И малце некој пат ми е тешко тоа да го кажам, пошто ова е многу големо нешто и се прават многу големи работи. Јас треба брзо да го кажам овој дел. Но ќе кажам дека ПХВ програма е наменета за млади повеќе од 20 години. Станува збор за млади кои се обучуваат како да работат, да лоцираат проблеми на терен и да работат самите на нив. При тоа во целиот процес станува збор за менување на дневна рутина, потикнување на активности во заедницата, помош во заедницата, поголема одговорност, јас би рекол. И со тоа што многу луѓе стекнале помош, кои што биле во контакт со ПХВ програмата, се граделе куќи, се посетувале семејства, се падале државјанства за луѓе, проекти кои што јас ги спомнувам цело време затоа што мене ми се многу значајни и сметам дека се многу големи нешта. Но поради ковид ситуацијата и безбедност на сите, ние преминавме во еден онлайн модел, со тоа што нашиот тим е составен од многу инструктори, 24 инструктори, експерти во различни сфери, ќе одржуваат работилници, 40 од нив во 2021 година. Секој четврток до сега се случува вакви работилници, ова денес е 15-та работилница. Различни теми, вештачка интелигенција, биодиверзитет, правилен избор на факултет, позитивни вредности. Морам да кажам, ова е втора работилница чинам која што се занимава со уметност, првата беше за драма. Многу ми е мило што ваква тема треба да ни презентира Орце. Остануваат уште многу други работилници, така да ќе ве замолам да го споделете зборот, што се случува тука, зашто зборуваме ние и така натаму. Да не должам многу, јас кога бев мал, ние имавме игра, јас доаѓам од Кичево и сите се прашувавме што си ти, рап или рок. Така не беше, ја често бев рап. И уште сум можам да кажам рап, ама денес ќе му дадам шанса на Орце, може би ќе станам рок после работилницата, така да ќе видиме. Иначе Орце е професор по македонски јазик, многу кул човек, многу паметен човек и пред се е ПХВ инструктор, така да Орце, сцената е твоја, може да го водиш концертот понатака. Добро вечер од мене. Добар ден се уште еден ствари. Да се представам, јас сум Орце Павлов. Јас сум професор по македонски јазик и литература и ПХВ инструктор. И оваа вечер ќе се обидеме да проговориме за едно од најмотните културни движења кои што генерално го обележа 20 век. А тоа е темата врзана со рок музиката и рок поезијата. Според мене како елементарно подценета категорија, многу повеќе од оно што таа го заслужува. Сега одиме со очекувања, така? Ајде. Драги мои, можете слободно да кренете рака и да кажете што очекувате дека ќе се случува за овие 50 минути. Кога настанала рок музиката? Океј, фала Михела. Веќе го имаме Кристијан и Мартин имат кренато раче. Кристијан. Еве сум само на друго. Значи ја очекувам повеќе да се научи за рок поезијата и рок музиката. Ќе биде многу кратко времето. Историјата е голема на рок музиката. Така е, Кристијан, така е, дефинитивно. Да научиме нешто повеќе. А инаку дефинитивно темелна анализа ќе ни треба. Луѓето го студираат тоа на факултет, мислам. А ние ќе се обидеме да ги извлечеме најбитните моменти во развојот само. Најголемите рок звезди, Сара, фала. Мухамед, пишеш?
Само ова со звездите не го фатив, Да, и тоа не го пишам. Океј. А Викторија Поели? Па јас очекувам да научиме повеќе за рок историјата и рок поезијата во смисол да се запознаеме во кој смер се тие упатени и што значат и што одбележале всушност, бидејќи во денешно време се се помалку и помалку застапени. Апсолутно се согласувам. Треба некој гледа? Гледам. Мухамед, очекувањата не ги гледаме. Кажа Кико. Михаела, Поели Михаела? Сакам да знам што се подразбира под рок поезија. Да. Да, одлично. Супер прашање. Супер прашање. Орце, може и Чето да го прочитаме, пошто таму има многу интересни очекувања, како на пример кога настанала рок музиката во Македонија, развојот на рок музиката во Македонија. Да. Може. Алекс, ова што го регистрирам, автоматски го артикулирам. Одлично. Да. Јас прочитав уште едно, кој ја основал рок музика. Кој ја основал? Има одговор на тоа прашање. Како сум јас бил мотивиран да се бавам со рок музика и на тоа ќе одговориме, не? Добро. Ова е многу интересно. Ми отиде. Кои се најголемите рок звезди? Што е тоа што ќе го представи Орце, да речеме, според валјда и неговите критериуми, ама што вика и историјатот? Па да, во суштина сето тоа е многу релативно. Меѓутоа ќе слушнеме, ќе видиме. Иако шансите да испуштам некого се 99%, нели? Затоа што за 60 години развој рок-н-рол илјадници звезди поминале низ сцените, така да ние ќе задржиме само на основите и на она што ја мислам дека луѓето кои што успеале да потикнат други луѓе, звезди кои што направиле уште поголеми звезди од нив. Така да на првите ќе на некој начин ќе се задржиме. Океј, интересни се очекувањата. Така. И Јована имат интересно очекување. Да си најдам сродна душа која ја дели истата страст кон рок музиката како мене. Ќе си најдеш, 100%. Рокер најдобар човек. Добро. Борете, ќе одим уште? Мухамед не го сваќа ова лично и раперите не се лоши, мислам. Да. Може ли ги прочитам очекувањата, значи, што е мојата мотивација? Да научиме нешто повеќе, да се запознаеме со некои од рок звездите, кога настанала рок музиката во Македонија, што значи рок поезија, кои се најголемите рок звезди, кога настанала рок музиката, кој е основач на рок музиката. Се надевам дека на голем дел од овие прашања ќе умеам да дадам соодветен одговор. Значи, ова беа очекувањата. Може да ги видиме целите. Така. Значи, кратка историја и запознавање со рок културата. Мислам, мора да е кратка, затоа што тоа е една огромна материја. Јас колку и цел живот да сум вклучен во тоа, можам да кажам дека моето знаење тука е капка, а не знаењето е море. Ама тоа што го знам као капка, ќе се обидам колку што можам повеќе да ви го приближам. Периодизација, значи има периодизација и промени, како и во секоја уметност, и во литературата, во ликовната уметност, и во музиката има. Како се менува општеството, така се менува и уметноста, во сотон така се менува и музиката. Поетскиот израз, исклучително битен елемент, и се надевам добро и забавно помината време. Сега, пред да ја отвориме самата, би рекол, моја кратка презентација за овие аспекти, Мухи спремене спотов. Преку еден спот имате за 3 минути објаснете една кратка историја на рок-н-рол од AC/DC.
ќе ви објаснам после за бендов. Може да оди, ставете слушалки и уживајте. Океј. Еве преку една, би рекол, песна од еден австралиски бенд AC/DC, сигурно голем дел од вас слушнале за нив, нели? Ја раскажа на кратката историја и почетоците на рок-н-рол културата и рок-н-рол музиката. Имаше вакво прашање и очекувањата, почетоците се некаде врзани околу средината на 50-тите години. 55-та, 54-та, кога се мешаат, би рекол, блузот на црните луѓе во Америка и меките тонови на белечката музика исто така во Соединетите Американски држави. Тука доминантна димензија секако има блузот кој што настанал на бескрајните бели полиња од памук, кај што луѓето изложени на макотрпна една тортура, на одреден начин да се ја олеснат работава, креирајќи нивен фолклор, кој што фолклор подоцна ќе стане глобална една димензија. Нешто слично као кај нас, кога се пееле жетварски песни, кога нашиве работеле на имотите на некои локални моќници и така натаму. Значи, првите аспекти, може првиот слайд, Мухи? Значи, средина на 20 век во САД, тука пред се неколку битни луѓе се спомнати, Мади Ватерс пред се, кој што го свири тој блуз и го креира во музика која што станува, излегува, би рекол, од рамките на црничките гета и станува една димензија која што е слушана и на радијата, кој што ги слушале белци. Ја мислам, мене е тотално кретенски што зборам овака, меѓутоа тоа е историја на Соединетите Американски држави и така се одвивале нештата и работиле. Се разбира дека ништо немало да биде исто додека не се појавил Чак Бери, така да ако веќе имаме кој е оној кој што првиот го отсвирел оној гитарски риф, кој што гитарата третирал многу поагресивно од колку што дотогаш таа била третирана, е Чак Бери, нели? Со познатата Go Johnny, Go таа е една химна, после врз база на неа се направени уште 100 обработки на истата песна. И после тоа почнува да се тркала, би рекол, караванот и се појавуваат многу битни ликови. Например, знаете ли кој е крал на рок-н-рол? Кој го сметаат за крал на рок-н-рол? Знае некој? Не гледам. Тихан, така е, Елвис Присли се разбира, да, Елвис is the king, нели? И појавата на Елвис Присли дефинитивно представува она, би рекол, се менуваат сите до тогаш познати стандарди за она што во Соединетите Американски држави се сметало условно кажано за пристојно. И еднаш се појавува Елвис Присли, почнува да ги мишава куковите и тоа во конзервативна Америка пуританска било сметало за скандалозно, меѓутоа колку повеќе го сметале тоа за скандалозно, толку повеќе било прифаќано од огромна маса на луѓе. И тоа сме тука кај САД ќе го спомнем и Баби Холи, нели, ред други пионери на рок-н-ролот кои што голем дел од нив за жал Елвис Присли, Баби Холи па и другите завршат трагично, нели. Сега вториот слайд. Така, сето тоа веднаш се префрла во Велика Британија и всушност од може да кажеме дека само 50-тите години Соединетите Американски држави држат одреден примат, а потоа целата концентрација се префрла во Велика Британија, а британските бендови исто биле инспирирани од блузот што го свиреле американските црнци, нели, по маргините на градовите во предградијата и така натаму, така да голем број од нив доаѓале во Америка специјално да ги слушаат, да се инспирираат и нема да биде грешка ако кажам дека голем дел од нив копирале голем број на песни, па потоа се водеа некои парлици и така натаму. Меѓутоа дефинитивно она што ќе ги обележи 60-тите години, тоа е појавата на Битлси, нели? И фактички тука настанува една масовна хистерија во Европа. Меѓутоа се уште говориме за период кога во рок-н-ролот лириката е повеќе љубовна. Значи се уште тој успева да допре до одредени социјални аспекти, меѓутоа генерално до овој период имаме љубовна лирика. У суштина таа била добро прифатена, разликата е во поагресивниот пристап кон гитарите.
во неконвенционалниот изглед на самите бендови, нели, кои што со изгледот излегувале од аспектот на униформност во општеството во кое тие постоеле и се разбира на тој начин предизвикувале разни контраверзи, кои што контраверзи, огромен дел од тие контраверзи воопшто не се точни, нели, им биле лепени разни етикети. Не дека тоа е нешто туѓо, нели. Например, и денеска на рокери им се лепат разни етикети. Меѓутоа може да замислите како им било на пионерите во 60-тите години. После Битлси се разбира бенд кој што исто така ќе ги обележи и до ден денеска екзистира тој Rolling Stones. Мислам, ова се бендови, после кои бендови настануваат уште милион бендови. Така да ние ги кажуваме само основите. Мислам, инаку да почнеме да ги редиме сите бендови кои што настанале во тој период, дефинитивно ќе ни требаат 5 дена да дремеме тука пред компјутер. И сега генерално ме интересира дали сте слушнале песна од Битлси, например. Дали ги знаете кои се Битлси? Дали знаете кои се Rolling Stones? Да. Супер, мислам, добро е да сте слушнале. Па што како? Па да. А тие се уште постојат, после на Rolling Stones имаат по 80 години и се уште одат на турнеа. Ова ковидот ги спречи да ја завршат нивната последна турнеа. 60-тите години дефинитивно ќе бидат обележени од овие два бенда кои што глобално ќе завладеат со планетава, не само со Европа, туку и со цел свет. Тие влијанија ќе се почувствуваат дури и кај нас во Македонија, затоа што Југославија, за разлика од другите источни земји, не беше блокирана, туку може да се купат плочи. Така да таа хистерија ќе се пренесе и кај нас, тоа ќе биде музика која што слушале нашите родители, например. Еден од бендовите кои што ќе се појави тогаш и кој што ќе креира изворедно огромно влијание, секако е бендот Pink Floyd. Тие исто така се уште во некоја форма екзистираат, меѓутоа ако можеме да кажеме дека со Rolling Stones веќе почна да се дефинираат други теми во рок-н-рол, значи не само љубовната лирика, туку и други аспекти врзани со социјалната димензија, врзани со образованието. Сето тоа мислам дека ќе доживее една форма на совршенство преку музиката на Pink Floyd. Со тоа што они се појавиле у 60-тите, ама најактивни се Орце да не се мјутна. Да, тоа сакам да кажам. Добро е сега. Сега да. Што последно слушнавте? Дека ќе одиш да ја земеш гитарата за да свириш. Така. Така, значи за Pink Floyd ми беше муабетов. Не знам како се мјутнало ова, не сум го пипнал глупчето, али whatever како и да е. Значи Pink Floyd почнуваат први да зборуваат за одредени теми кои што дефинитивно длабоко задираат во сршта на психологијата на младите луѓе, посебно во тој период. И сега не би сакал да издвојам, меѓутоа ако збориме за еден албум кој што би можел да го така, кој што најмногу би се идентификувале со него, тоа е секако албумот Another Brick in the Wall. И тоа е прв пат кога се зборува на пример за празнотиите во образовниот систем во Велика Британија, и тоа е тоа рок поезија што го збориме ние, нели? Не пишуваме веќе само обични песнички, туку пишуваме за сериозни проблеми во општеството, како што е на пример Dark Sarcasm in the Classroom. Знаете што е тоа? Тоа е кога професорот се исмева со некој ученик, а учениците други го прифаќаат сето тоа. Има во спотот една многу интересна димензија кога професорот чета по улица и му вади на тетрадка на момчево и му вика ти си поет. Ислам, и сите се смеат. Ислам, пазете сега. Тоа е сериозен еден елемент во еден систем кај што не се води сметка за одредени аспекти и како тие може да влијаат на одредено дете поединец. Ислам, не е поента во образование во децава да имаат трауми, не. Тоа дете мислам дека ќе има трауми цел живот затоа што од страна на професорот е смеано пред другите, нели? Dark Sarcasm in the Classroom. И затоа таа фамозна Hey teacher, leave us kids alone. Значи не од типот туку навистина да ги пуштат на мира од аспект на тоа да размислуваат слободно, да имаат отворени мисли, отворен ум. Сето она што треба да рефлектира димензија еден млад човек, нели? И пазете сите тие аспекти ги има во само еден албум на Pink Floyd.
кај што децата се прикажани како безлични фигури кои што влегуваат во машината која што безмилосно ги мере. Сега метафорично таа машина е у суштина, би рекол, системот. Не сме ние многу далеку од сето тоа, меѓутоа не е тешко и не е лошо да разбориме за тоа и да бидеме свесни во една каква состојба сме ставени. Крајот на 60-тите години исто така ќе го обележи на светско политичко ниво америчката инвазија на Виетнам и тоа ќе допринесе да се појави едно хипи движење, што го креира рокот како едно движење кое што е у суштина движење за толеранција, движење за мир. Тоа е движење кое што у суштина не толерира никакви разлики меѓу луѓето, ниту расни, ниту верски, ниту национални. Единствено нешто што не спојува е музиката и желбата за мир. Така да ќе бидат организирани мал милион концерти за да се сопре војната во Виетнам. Најпознатиот финале, најголемиот концерт во историјата на светот до сега, тоа е Вудсток 69-та година, годината кога јас сум роден. И сето тоа ќе резултира потоа со прекинели на војната. Не знам колку успеале уметниците да влијаат генерално на политичарите, не знам колку и денеска уметноста може да влијае на политиката. Што мислите, дали може уметноста да влијае на политиката? Имате ли идеја некоја? Ево чат или може некој да каже нешто. Океј. Се труди уметноста цело време да влијае. Ако бидеме реални, ќе речеме дека тоа влијание би било минимално. Иако таа цело време се обидува. Уметноста па и рок музиката у суштина никогаш немала намера за деструкција. Напротив, креација, не деструкција. У секој случај, нели, и тоа што го направиле милиони луѓе, би требало секако да допре до политичари од проста причина, ако не поради друго, тоа се потенцијални гласови, нели, а вие знаете што се они спремни се да направат за гласови. Спремни се и да почнат војна, спремни се и да ја завршат истата. Тоа е време кога почнува и да се периодизира рок-н-ролот во различни правци, нели, па се појавуваат потврди форми на рок, помеки форми, хеви метал, психоделичен рок, кој што исто така е врзан со одредени периоди на развојот на музиката. Во тој период најзначајни би ги спомнале Лед Цепелин, Джими Хендрикс, Дженис Джоплин, Боб Дилан, Дорс и така натаму. Да, Трајко, се согласувам, да, дефинитивно. Black Sabbath, така, и Black Sabbath е од тој период, се разбира, можете комотно да ме дополнувате. Сите овие имења што ги пишувате у чат се сосема во ред, тие се луѓе кои што оставиле длабоки траги во историјата. Deep Purple се разбира, секако, нели, од тој период неминовно е да се спомнат. Боб Дилан е тука спомнат и кога збориме за рок поезија, мислам дека тој е единствениот вреднуван рок поет кој што ќе добие Нобелова награда за литература. Мислам дека е единствен, мислам дека никој друг нема добиено Нобелова награда за литература. Меѓутоа Боб Дилан тоа ќе го направи и тоа е голема работа. У суштина, знаете, цело време со рок музиката се врзуваат одредени табуа, одредени етикети. Се поврзува тоа поемане со наркоманија, алкохолизам, деструкција и така натаму. Меѓутоа сето тоа е, би рекол, само погрешно креиран имидж на одредени фигури. Еве, ако ги земе Мик Джегер и Кит Ричардс, имаат по 80 години, ако е се точно што се пишувало за нив, 1% ако е точно, тие до сега 20 пати ќе беа мртви. А тие се уште се живи, мислам, и уште се на турнеја, не. Разни други етикети, значи, се ставани врз рок музиката, така да Боб Дилан, кога ќе ја пробие таа, би рекол, рамка да биде признаен од некој естаблишмент за она што се вика вредност, некоја културна, универзална, а не е само Боб Дилан, мислам, сите овие спомнати фигури, тие што ги пишувате у чат, нели, ако сте слушале било која нивна музика, ќе видите, ќе откриете тамо прекрасни текстови, нели, текстови кои што у суштина се бават со страшни проблеми со кои што се соочуваме ние денес во империалистичко општество кое екзистираме. Потоа се појавува
70-ти години така наречен глам рок, малку една друга димензија на рок-н-ролот. Тоа се почетоците на Девид Бови. Тука е T-Rex, Iggy Pop и така натаму и така натаму. Сето тоа е само вовет во појавата на панк рок музиката, која што ќе се појави 70-тите, средината на 70-тите години во Велика Британија, како резултат на страшните социјални разлики кои што владееле тогаш во Велика Британија. Социјални разлики од типот да аристократијата се повеќе и повеќе се збогатува, работничката класа се повеќе и повеќе се осиромашува, нели? И не осиромашува само во некоја фигуративна смисла, не сиромаштија од типот немам пари да си купам iPhone, па ќе си купам Samsung. Туку говориме за сиромаштија која што буквално луѓето се доведени до раб на екзистенција. И во едни такви услови, во едни такви средини, посебно во предградијата на Лондон, ќе се роди една нова агресивна форма на рок музиката. Тоа е панк музиката. Базичен символ се неколку бендови, пред се Sex Pistols, нели, кои што ќе пеат отворено за против естаблишментот. Сите знаеме онаа песна God Save the Queen in the Fascist Regime. Сето тоа е кажано како резултат на гнев, не е кажано како резултат на некоја ќе си играме, сега малку ќе ги боцкаме. Туку напротив, кога ќе се погледне ситуацијата во Англија од тој период, тоа е можеби таа ситуација исклучително би рекол лоша од социјален аспект. И самата панк музика се изродува како резултат на една моќна агресија кај младите луѓе и ќе добие голем број поклоници. Разбира се, текот на времето подоцна таа ќе помине во друга фаза. Сите уствари поминуваат во како што и хипи движењето, нели? Тоа од почетокот е мировно движење, а кое што има хумани идеи за да подоцна прерасне во сексуална револуција и таму кај што ќе се смеша сетилното, губи духовното и тука ќе пропадне самата хипи филозофија. Така и со панк музиката, иако таа низ децениите кои што доаѓаат наваму, ќе видиме дека ќе се модифицира и ќе и ден денеска екзистира во некои свој одредени форми. Сега тука споменати си Generation X, тоа е првиот бенд на Билли Айдол. Потоа не се напишани, а еден од најпионерите на панкот се Клеш. Они биле херои на работничката класа. Ислам, многу е тешко работничка класа да ја натераш да чита поезија, ама кога ќе напишеш нешто и кога тоа ќе те удри како со чекам по глава, дефинитивно ќе го прифатиш затоа што ќе се препознаеш во тоа, затоа што тоа е тоа што ти го чувствуваш. И у суштина баш тука ќе се роди, нели, тоа едно огромно движење кое што дури еден период ќе биде и закана за самиот естаблишмент во Велика Британија. Знаете исто како и Кочо Рацин кога почнал да пишува, нели, тоа што у Македонија генерално имало мало број на писмени луѓе, ама кога луѓето ја читаат неговата поезија, тие се препознаваат во неа. А знаете, поезија не мора да сакате. Ние не ја сакам сета поезија. Ја сакам само поезијата во која што ќе препознавам некоја своја емоција. Тука се они најмокни. Тука затоа што тие се гласот на работничката класа, гласот на работниците. А тоа е таа е најмокната класа, таа е најбројната класа во секој случај. Одеме 80-ти. Така. Тука веќе малку се смируваат нештата. Мислам, панкот продолжува се уште да екзистира, меѓутоа се појавува нов правец, нов романтизам. Сега јас тоа што сум имал 10 години, убаво се сеќавам дека сите бендови имаа интересни фризури. Почнаа да ги фарбаат косите и креираа музика која што мене лично многу не ми се допаѓала, меѓутоа од денешен аспект гледано мислам дека има исклучително квалитетна понуда во 80-тите години. Така е, Електрик 80-ти, Шпандау Бале, браво дечки, браво, супер, многу ми е драго што гледам тука дека има луѓе кои што следеле, кои што прателе, кои што слушнале. Тоа е многу јако, тоа е многу мокно. Ја не можам се да опфатам. Многу ми е драго што пишувате така. Да, ги спомнавте овие бендови кои што се би рекол символи на тој нов романтизам, едно ново движење. Најдобар начин како изгледале бендовите у тој период се сега последно време многу пати на телевизија го даваат оној Live Aid концерт што се одржа 84 година, кој што беше
организиран од страна на Боб Гелдов за гладните во Африка и таму може да се види сиот колорит на па да Queen, они го обележуваат тој Live Aid концерт, нели тогаш они стануваат голем и славен бенд. 80-ти години, значи U2 ќе се појават, исто така бенд на работничката класа, исто така бенд кој што пишува така е Кики, супер до 80-ти години супер беа. Бенд кој што пишува за политичките случувања во Ирска. Така е. Тука мислам на песната Sunday Bloody Sunday. Песна е на политички мотивирана. Не знам дали сте слушнале за немирите кои што се случуваат во Ирска во 80-тите години, Северна Ирска. Тоа биле крвави судири на вистина, кај што буквално луѓето гинат без веза, како што и у секоја војна нели гинат луѓето без веза, од типот тоа кажува Джонатан Свифт у Гулливеровите патувања, се тепаат дали јајцето да се крши од ќевршката или од ќегазерот, алудирајќи на тоталната бесмисла и на бесмислениот свет во кој што екзистираме. Меѓутоа уметниците се тука да реагираат на свој начин. Тука пред се мислам на U2, нели? У секој случај. Да, Трајко, точно е. За жал, точно е. Повторно се случува во Ирска истата приказна. U2 првите албуми целосно ќе ги посветат на таа димензија. U2 на вас сигурно ви е познат поради песната што ја пуштаме на работилници на ПХВ, When the Streets Have No Name. И тоа е песна која што само кажува што е тоа рок поезија. Мислам, преку песна дефинираш проблем кој што е глобален и повикуваш на не друго, на размисла, за подигање на свеста на некој начин. Така да, појавата на U2 исто така ќе допринесе подоцна се појават уште 100 бендови. Во тој период исто така Queen се разбира со безпрекорниот Фреди Меркјури, ред други бендови, Talking Heads, Дуран, голем дел од нив и ден денеска функционираат. Некои имавме можност да ги гледаме и во Скопје, Simple Minds, например. 80-ти години у суштина ќе го обележат овие бендови. Првата половина новиот романтизам и втората половина е целосно припаѓа на U2 со албумот Joshua 3, кога тие од локален ќе станат глобален феномен. И тоа албумот у суштина, пак за кој ќе речам, нели, она што го зборам цело време, ќе повикуваат на хуманост, на толеранција, на мир, ќе го повикуваат светот да размислува за глобалните проблеми што ги има. Знаете, Pink Floyd уште 70-тите години рекоа Goodbye Blue Sky. Знаете што значи тоа, не? Мислам, тоа е типична еколошка тема. Тогаш се уште не се чувствуваа климатските промени, и да ни денес ги чувствуваме. И Pink Floyd пее за тоа. Пеја и за владата. По крајот на 80-ти и почетокот на 90-ти години, дефинитивно ќе се појави, ја би рекол, последниот сериозен рок-н-рол правец во светот, тоа е гранџот. Извориштето му е Сиетл. Сиетл е некако чуден град, викаат дека од 365 дена, 300 дена врнедош. Па може и поради врнежливото време луѓето се принудени да седат дома и да креираат, да создаваат некои форми на уметност. Инаку од Сиетл и Джими Хендрикс, тоа е, би рекол, исто бардот на рок-н-ролот. И ќе се појават тука мал милион бендови. Пред се, како носител на тој правец е Нирвана, не? Сигурно сите се слушнале за Нирвана. Прерано починати од Курт Кобейн, ќе извадат неколку албуми кои што буквално ќе го свртат светот наопаку. И како резултат на таа појава, потоа ќе се појават уште голем број на бендови. Foo Fighters, така е, Димитар. Не знам дали знаеш дека бубњарот на Foo Fighters, пејачот на Foo Fighters беше бубњар на Нирвана. Stone Temple Pilots, се разбират, сите тие припаѓаат во Soundgarden, Крис Корнел, најдобриот вокал, би рекол, во Соединетите Американски држави, кој што за жал не е веќе меѓу нас, не напушти. Сите тие бендови што ги пишувате, на некој начин се оставиле страшен белег кај цели генерации. Тука не само со нивната музика, тука пред се мислам на лириката нивна, на поезијата нивна, на Pearl Jam, например,
на Alice in Chains и се разбира еден бенд кој што самото име кажува Rage Against the Machine, нели? Без против машината. Може би станува збор за истата машина, Soundgarden, исто Крис Корнел. За истата машина за која што ни зборуваше и Роджер Вотерс во Another Brick in the Wall, а тоа е таа машина, нели? Системот. Во песната Killing in the Name On. Да убиеш во име на кого? Што ви одговорил нашиот Ристо Вртев, гледам идол над зидот, гледам насмеан крвник, во неговата преградка ќе заспиеме сите. Поентава е само дали можеш да се разбудиш. За исти работи пеати Ристо Вртев и Зак Делароча од Rage Against the Machine. Па ќе каже Rage Against the Machine, ќе каже Зак Делароча fuck you, I won't do what you tell me. Алудирајќи на огромниот степен на униформност и на конформизам кој што се доминира во светот. Мислам, постои тука една, они препознаат интересна теза. Од типот као ние ја потенцираме индивидуалноста, ама у суштина ако може некако да бидете исти. И сега тоа малку е контрадикторно. И тоа го препознаваат уметниците. Тоа го препознаваат уметниците, дефинитивно. И затоа Зак Делароча ќе пее против империалистичкиот систем кој што го гуши светов, кој што не доведе до ова денеџе да во април месец се уште имаме огин дома, нели, да врне снег. Значи климатските промени кои што се резултат на алчноста на империалистичките компании. И сето тоа е забележано во поезијата, во песните на овие, би рекол, исклучителни уметници кои што генерално они се и вреднувани, не може да кажеме дека не се, тие се носачи на едни цели движења, од аспект на тоа дека деца ги читаат нивните песни, деца им веруваат, одат на нивни концерти. Алчноста на Wall Street, исто така опеана многу пати во песните на Rage Against the Machine. Да, Димитар, Смитс, дефинитивно 70-80 години го обележа исклучително мотни. Морисе, ако не се лажам, беше и во Скопје. Или се лажам. Кристијан, појли? Ми се чини дека Кристијан крена рака. Може не орце, терај. Океј. Значи, сите овие, беа во Скопје Смитс или Морисеј беше само? Она што се случувало во светов дефинитивно си носи своји влијанија и на Балканот. Не секаде, меѓутоа ние како во нашава бивша држава, која што не беше до таа мера затворена, нели? Беше отворена за уметноста и од секогаш се слушале најбитните и најважните и најсовремените аспекти од музиката, доаѓале брзо во Југославија, па на тој начин и во Македонија. И таа има исто музика сличен развој како што и светската рок музика. Од почеток таа се концентрира на една, би рекол, љубовна димензија, за да подоцна 80-ти години почнува да се бави со сериозни теми како критика на естаблишментот на црвената буржуазија, ама никогаш со намера да се сруши системот. Само со намера да се поправи. Затоа што тие сметале дека системот не е толку многу лош, за да мораме да го рушиме. Така да 80-ти години ќе бидат најплодниот период во југословенскиот рок, во кој што се разбира дефинитивно учество земаат и многу бендови од Македонија. Во тој период пред се Лепи Сол, нели се една символика кои што успеале со пристапот нивни да доближат македонскиот фолклор до останатите балкански народи и со тоа да дефинираат одредена популарност. Во Македонија 60-тите години на некој начин се појавуваат првите рок бендови. Но се сигурно знаат Без, значи потоа ќе се појават Лепи Сол, бендови кои што повеќе би рекол манипулираат со поп музиката, се повеќето се поп рок бендови. Конкорд е, би рекол, еден исклучок 80-ти години, кој што е типичен еден рок бенд.
ќе се појави првиот heavy metal бенд у Македонија, Карамела. За да крајот на 80-ти години дефинитивно мислам ќе експлодира рок сцената во Македонија, пред се со појавата на Архангел. Сите овие бендови што ги пишувате се гениални бендови, за сите ќе кажам по нешто. Дефинитивно по самостојувањето на Македонија ќе се почувствува потребата да се настапиме поагресивно да издаваме македонски бендови. И тоа и ќе го направиме, нели? Голем дел од тие бендови ден денеска имаат записи кои што потекнуваат од тој период. Значи пред се Архангел имаат 5 албума. За жал, малку. Не снимиле многу албум многу одамна. Меѓутоа, ја професор сум 25 години по македонски јазик и литература. Можам да кажам дека мои ученици константно знаат сите по некој стих од Кочо Рацин, без исклучок, затоа Кочо Рацин е македонски национален поет. И покрај Кочо Рацин знаат по некој стихи од Ристо Вратев од Архангел. Не знаат од ниеден друг македонски поет, мислам за жал. Ама не знаат, ете, тоа го знаат, тоа е реалноста. Значи, у суштина Ристо Вратев се наметна како поет на една генерација, кај што преку неговите стихови генерално се препознаваме. И, па да, од твојот трезор пуштив демон, нова вера, нова Библија. Вика, под црпи чекан, јас сум роден, немав Аллах, Исус, Сотона. Место срце имав звезда, тоа беше моја вера, тоа беше моја Библија. Ете, ако се дефинирам себе си идеолошки, тоа би било, нели? Место срце имав звезда, тоа беше моја вера, моја Библија, алузија на едно општество кое што е праведно, хумано и така натаму. И Ристо Вратев ги дефинира сите теми, нели? Еве, пад во Европа, провинцијска слава, со смркнати гаки и опинок у глава. Ја мислам дека никој подобро не ја дефинирал нашиот пат у Европа од овие 4 стика. Тука е дефинирано и е кажено се. Се мислам, ако сега направиме една целосна анализа, ќе стасаме многу далеко. Меѓутоа дефинитивно тоа се бисери на македонскиот рок. Не можеме да ги одминеме Мизар, тие се еден од најмотните македонски бендови. Поминал низ повеќе фази. Не можеме да ги одминеме Анастасија, кои што облагородија и излегоа од рамките на локалното, отидоа во сферата на универзалното со албумот од Пред дождот, кој што и ден денеска класика, може да се слуша као класична музика. Тука мораме да го спомнеме Горан Трајковски, нели, фронтменот, кој што исто така е прекрасен поет, така да сите негови стихови и во Мугер Фугер и како соло изведувач што ги има направено, се стварно нешто кога ќе се прочита, отстикуваат аспекти од нашата реалност. Сега знаете, таа реалност во тие песни не е шарена, не е розова таа реалност. Така е Бојана. Сите сме осамени, уморни и трагаме по нашите $1.000.000, дефинитивно. Тие теми, значи, не се весели теми, за жал. Меѓутоа не се теми кои што се подсмеваат, ама се теми кои што опоменуваат, кои што можеби пак постои надеж дека во поединецот ќе се роди елементот на промена, затоа што знаеш не може колективно да се сменат нештата, ама секој ако се промени помалку ќе може да се дефинира себе си. Нели едно од мотото на моето предавање беше не постои поголемо зло од обидувањето дека ако не можеш да направиш многу, не треба да правиш ништо. Значи зло е да не правиш ништо. Значи во секој случај треба да правиш нешто, а сите можеме да правиме по нешто. А сите ако правиме по нешто, можеме да дефинираме и одредена форма на промена. Врв на Едмунд Бург, така. Врв на средината на 90-ти години ќе биде кулминативна од аспект и на број на бендови и на број на настапи, и на концерти. 2000-те години повторно имаме мала една пауза, би рекол, некреативна. Имаме милион бендови кои што свират по гаражи, нели едве чекаат
да излезат и да се покажат пред јавност, да направат една трансмисија на енергија, а уствари тоа и рок-н-ролот, нели, кога свириш уживо ти трансмисираш енергија. И не постои поубава чувство и поубава емоција, која енергијата што ти ја чувствуваш и ќе ја примаш енергијата од луѓето. Таа трансмисија како што е прекрасно чувството кога тројца луѓе ќе се соберат и ќе прават некоја креативна бука. И така ќе го минат слободното време. Умеѓу време ќе се обидат да напишат и некоја песна, да слушат музика. Сето тоа алудира и да прочитаат нешто. Значи, у секој случај, вредностите на ова движење, кои што кај нас, за жал, се табуизирани, не можеме да ги подцениме во ниеден можен елемент и аспект. Само ќе тргнеме од позитивните вредности на толеранција. Значи, најтолерантни луѓе се луѓето кои што слушаат рок музика. Антинасилство, антидеструкција, конструкција, само добра музика, добра забава, добро друштво. Во суштина тоа е она што го сакаат сите млади луѓе. Голем број бендови напишавте во чат македонски кои што не ги спомнав, мислам тоа се феноменални бендови. Санаториум, на пример, еден бенд кој што хеви метал најсилен во нашава држава. Интересен бенд, има се раѓаат бендови во малите градови, на пример, ја просто се воодушевив кога слушнав еден албум од еден бенд од Делчево, Верка се вика. Мислам дека тоа е еден од најдобрите албуми снимани последниве 20 години. Интересно е дека дечкиве кога го правеле албумот били инспирирани од поезијата на Никола Јонков Вапцаров. Сега замислете, мислам, ако Виница, ако знаете каде, и Делчево, тоа се, мислам, крај на светов е тука. И се раѓаат тука дечки кои што инспирирани од музика, од поезијата на Никола Јонков Вапцаров, креираат таква музика, што е далеко ги надминува вредностите на ова, кај што е создадена. Би рекол, дечките да се родени во Америка, сега ќе живееја у замоци, у дворци. Како и да е, тие се распадна, као и сите бендови у Македонија. Затоа што во другите делови од светот, за да свириш ти плаќаат, тука рок бендовите, за да свират треба платат. Мислам, ние лично многу пати сме плаќале за да свириме. Боже мој, тоа е таа реалност. Така е, Кристијан, Супер Хикс е феноменален бенд, мислам, свиреан из цела држава, сите сме ги гледале, посебно се добри уживо, забава прекрасна. А Ацо Караманов, дефинитивно, ако се родил, сега ќе бил рокер, не? Иако детево е македонскиот Рембо, гений. Жално што загинува на 17 години. Ама револуционер во душа, во срце, она што у суштина е вредност на секој човек. Алекс, да не забегав, многу, имам уште малку време. Имаш, значи, уживање да те слушаме, продолжи, имаме време. Па да, генерално, децава, спомна Ацо Караманов, мислам. Мене ми е чест што уопште сум дел од територија на кој живеел еден таков гений. А уште повеќе што загинал на 17 години. А не е дека такви гении нема и меѓу нас, не среќавале ни, јас сум среќавал и меѓу моите ученици, тоа е просто човек така да си дае верба дека може да екзистира, дека може да биде нешто од сево ова, дека можеме да извадиме позитивни аспекти, позитивни моменти. Рок културата во Македонија е запоставена од проста причина што немаме медиум. Фала Богу со YouTube сега, може да се гледаш што сакаш. Меѓутоа, знаете, друга е која медиумот ќе дефинира вредности, вредностни системи врз јавноста. Тоа го нема кај нас. Кај нас единствена рок емисија која што ја има беше Досие 90-тите години на Сител телевизија. Кога сме кај рок културата во Македонија, морам да кажам дека ние понешто сме шампиони на Балканот, а тоа е дека сме единствена македонска рока филозофија која што е покриена со огромно тритомно издание на Тошо Филиповски, новинар кој што се бави со рок-н-рол. Тие енциклопедии се достапни, сигурно сте слушнале за Тошо Филиповски, многу пати го даваат и на телевизија, промоција на неговите 3 книги, рок енциклопедија, винили, потоа она што се вика по датуми поделено од првиот рок случај во Македонија па до ден денешен. Мислам, една стварно
енциклопедиска димензија, нешто огромно, нешто што е за почит у секој случај да се вложи толку многу труд во таа истражувачка димензија и да се стави печат, затоа што долги години владееше тезата дека кај нас у суштини нема рок-н-рол. И сега после овие 3 тома енциклопедии дефинитивно може да кажеме дека не е така. Добро, дечки, Канго, како не, гениален лик, мој добар пријател, Бог да го прости. Он е хифи. И голем дел од рокерите се хифи. Знаете што е хифи? Hi-fi. High fidelity. Висока верност. Знаете, многу е тешко да бидеш верен на себе. Сите ние правиме многу компромиси у животот и забораваме кој сме што сме. Канго не правеше компромиси. Он беше хифи од кога го знам па до моментот кога не напушти, замина да свири таму со Хендрикс и со останатите горе на небото. Океј, Бухи, може да ги видам очекувањата? Да видиме дали успеавме да ја... Одма. Орце, може би пред очекувањата, додека ги отвара Мухамед, имаше доста прашања кои што беа поврзани со тебе лично, значи, како го формиравте бендот, зошто тоа име, дали се уште свирите, така, малце повеќе да речам на тоа што вие сте го правеле во Виница. И пред да продолжиш да ти кажам дека Трајко Зајков не е дете, туку е Даре, наш Даре, кој што ти ги даваше сите овие коментари за Ацо Караманов, за Канго, за Едмунд Бург и така натака и така натака. Okay. Леле, Даре, ти се убивам, не може да познам со брадава. Господе Боже. Добро е, што дознав сега дека синечек имав трема. Мислам, окей, супер, Алекс, добро што ми кажа дури сега. Се бавам со рок-н-рол цел животот, кога знам за себе. Појма немам. И тежок е рокерскиот живот у суштина, ама задоволството е големо. Ја како што ви кажав, ние многу пати сме плаќале за да свириме. Тоа е. Кога ќе се соберат неколку луѓе кои што имаат и делат слични енергии и создаваат заедно креативна бука која што твоите дома посебно не можат да ја поднесат никако. А тебе ти се чини дека е тоа добро. И е супер, мислам. Си среќен и задоволен поради тоа. Што го правиш, таа трансмисија на енергија, тоа дружење, запознавање со такви ликови фигури кои што припаѓаат на таа фела, моторни пили, баш така. Сум запознал многу добри луѓе благодарение на тоа што се бавам со рок-н-рол. Сум бил на многу концерти. И за среќа никош не сум присуствувал на било каков инцидент. Шише нема скршено, камо не нешто друго. Да не збориме за деструкција некаква или таква енергија. Значи, целата таа позитивна енергија која што владее таму, која што ја носи самата рок музика, хуманиот пристап, толеранцијата, еднаквоста, не водењето сметка за ништо друго, се гледа само човекот и тоа е тоа, мислам, дефинитивно. А инаку си формиравме бенд, победивме Рокфест тамо. 90% од тука не били ни родени тоаш 94-та година. Па потоа снимивме албум. Па потоа пуштавме албумот во кафиче Виница кога не сакаа да си кренат луѓе. Ќе го пуштат албумот на Скандал и луѓето си одат, мислам. И тоа беше добар знак. Тоа беше добар знак. Тоа значи дека сме успеале да измамиме одредена реакција, нели? Така да, потоа свиревме доста, па ден-денеска подсвируваме помалку. Затоа што духот не напушта, нели, на некој начин. Тој сакаме да не чувствуваме дека сме остарени на тој начин. Тоа е нема што за мене, не сум ја интересен лик многу за мен да се изборувам. Тоа е тоа, мислам, у суштина. Седум и пете? Мухи? Значи, како си Орце точно, како да си пекав инструктора, алда ти е. Ама тоа е плод на долгогодишно воспитување и навики, тренувајќи од Трајко Зајков, завршувајќи со Алекс, нели? И тоа ти влегува као чип у глава, мене не треба да ме чипуваат сега. Јас сум чипиран веќе. Јас како точно 7 и 5 крај, толку време, така.
Да, ги видов ја Орце и другите 15 инструктори пред тебе, и они беа сите точни на време. Па тоа е тоа, мислам, ја не сум Беа. А зошто Музичка академија? Затоа што книжевност ми беше фах. Не сум знал дека ќе се бавам со рок музика, а чипирани сме сите. Така, дечки, ме интересира тие што не слушавте генерално, дали успеавме да оствариме дел од очекувањата. Споделете некоја емоција, иако тоа ќе го направите потоа со мухи, нели, во еволуацијата. Што е мотивацијата? Значи, мотивацијата ми е толеранцијата, доброто дружење и добрите луѓе што ги запознав таму. Кој основач на рок музиката ги има повеќето, неа ги спомнавме као Чак Бери, Мади Вотерс, они се почетоци, и потоа Джими Хендрикс, Торк Бок, па после нив милион бендови други. Настанала 50-тите години, значи. Рок поезија видовте, то исто е како поезија, само што се пее. Генерално, у суштина, пораката е многу важна што се пренесува. А у Македонија не касни многу во однос кога настанала во компарација со тоа кога настанала у светот. Може 10 години да касниме, ама во секој случај тука се појавуваат луѓе кои што имаат потреба да кажат нешто, да споделат енергија, да споделат став. Чувствувале дека имаат проблеми во системот, дај преку поезија нешто, преку рок поезија нешто да кажеме, да го поправиме системот, не да одиме со деструктивни некои аспекти. Рапот се разбира дел, исто така од рок музиката. Например, Rage Against the Machine се комбинација помеѓу рок и рап. Сега ги имате само овој нов рап што е, тоа си е рап кој што си го слушаат овие нови генерации, си се пронаоѓаат у него, у стиховите кои што се... Михаела, повели? Имам прашање, кога сме веќе кај прашањата. Дали поп рокот е подвид на рок музиката или повеќе се осврнува на поп музика? Да кажеме дека поп рок музиката, значи кога со рокот ставаме и поп, добиваме една помека верзија на рокот, една послушлива верзија на рокот. А послушлива мислам од аспект на тоа дека може да прифатат поголема количина на луѓе. Поп рокот многу повеќе е мејнстрим од што самиот рок кој што е малку повеќе алтернатива. Нешто како избор да го имаш да го избереш. Поп рокот е малку мејнстрим. Така. Океј, Михелче. Ред, благодарам. Орце и Мартин крена рака од кисела вода. Мартин, појли? Да, исто и на почетокот на штета што не ми кренавте, али добро се случува, као дали може рок музиката да представува како вид мотивација, да речам? Таа е мотивација. Во смисла Металика едино што ги знам, да има две песни такви. Извини, Мартин, што кажа? За Металика дека имаат две такви. Имаат они многу песни, мислам, јас се сеќавам нивниот први албум што е Seek and Destroy песнава што е таму и се друго говорат за сериозни, тие се па доаѓаат од нордиската земја, знаете таму швеѓаните какви се, нели? Колку е по на север, толку повеќе се мрачни и темите, готика во музиката има, готски елементи. Таму генерално се дефинира тој метал, таа тврда форма на рокот во секој случај. Така, Nothing Else, уште едно само ова, Nothing Else Matters, мислам сигурно ви е позната. Па како не, тоа е една од песните, таа песна е, например, е песна што знаат сите од Металика, и тоа е песна мејнстрим што ги прави нив како бенд, значи слушливи за огромна популација на луѓе. Инаку они имаат албуми кои што лично ја не можам да ги слушам толку што се тврди за мене, дури за мој вкус, нели? Меѓутоа Nothing Else Matters е баш она што е со поп жичка има. Слушлива, а текстов исто така феноменален. Исто така е поезија тоа. Одличен, и супер обука. Мејнстрим значи нешто што се слушаат сите. Например, прво имаш бенд кој што свири само по гаражи и однешка свири на стадиони. Кога ќе почне да свири на стадиони, тоа е мејнстрим бенд. Значи општо прифатен од сите. Тоа е. Така, благодарам. Да, Strokes, супер бенд. Дефинитивно. И Arctic Monkeys и Muse посебно у последно време. Да, Јована, точно ми ја прочита мислата. Така. Мејнстрим општо прифатен, да. Тоа е тоа. Да не ве задржувам повеќе.
Мислам дека Да завршиме само со очекувањата ако може. да ги прочитаме. Да. Уште тие двете што останаа до крај да ги завршиме очекувањата и да одиме на следната најава потоа. Ќе се најде ли сродна рок душа? Секој дека ќе се најде. Мислам, дефинитивно секој се наоѓа, мислам. Нема теорија да не се најде. Рокери се наоѓаат помеѓу себе. И уште што ми остана? Ми остана за другата недела да најавам една исклучителна фигура од Охрид, од града Охрида, исклучително интересна девојка, интелигентна, задоволство вистинско е да се слуша, барем кога сме биле на работилници, кога сме ги слушале незините. Мене омилен бенд кој ми е? AC/DC. Јованка Сион Доленц, тој е медицински лаборант. Чита книги на мали деца, ТХВ инструктор е, здравствена култура, исклучително актуелна тема во соглед на, би рекол, ова ситуација со која сега се соочуваме како човештво, нели, како глобална апокалипса. Така да, во секој случај ќе биде многу корисно да се слушне предавањето на Јованка. Јас секој ќе го слушам со задоволство.